Без застои и без забрани за движење на превојот Стража. Според раководителот на секцијата на Македонија Пат на превојот на Стража, сообраќајот се одвива непречено на потегот Гостивар – Колари, а нема ниту снег на коловозот. Поради ваквите најави за нови врнежи од снег, како и можни одрани на одредени места, од Македонија Пат апелираат да се внимава на овој патен правец. Истовремено се потенцира за употреба на задолжителна зимска опрема, како што информираа, за сега има доволно залихи од абразивни материјали, а машинеријата е целосно подготвена. Абразивниот материјал најефикасно дејство има до минус 6, 7 степени. Са на поголеми температури што се во поголем минус, тогаш опаѓа неговото дејство. Меѓутоа, благовремено доколку се интервенира, ќе нема никаков проблем со плужење и опосечување на патот. Единствено, можам да напоменам да се внимава на вертикалната сигнализација која што во есенскиот период беше заменета и целосно е обновена на патот од Гостивар до Колари, Зајас. И доколку има можност, бидејќи кога нема снежна покривка, се забележува и лентите обележени. Исто така, доволно абразивни средства? Располагаме со доволни количини во моментов, меѓутоа во секое време доколку затреба од Гостивар може да се донеси да има доволно абразивни материјали. Машините дали се исправни? Располагаме со пет возила, две возила се на Македонија Пат и три возила од трети лица, приватни, како што ги викаме ние, со утоварна машина на зимскиот пункт Стража. Благодарам. Сопствената механизација на секцијата, како и специјализираните возила, се подготвени за снежниот бран кој допрва доаѓа. Покрај ова, обезбедени се и потребни количини на сол и ризла. Секцијата е надлежна за одржување на 108 километри патишта, од кои 46 километри се приоритет. Превојот кон Стража е делница на која секцијата најповеќе посветува внимание, а на Стража постои пункт кој постојано ја контролира состојбата на патниот правец, додека патот кој го поврзува Гостивар со селото Србиново е делница која најчесто се појавуваат одрони. Моменталната состојба на патиштата е стабилна и под целосна контрола на гостиварската секција на Македонија Пат. Според податоците, застој во сообраќајот нема и на патот од Тетово кон Попова Шапка. По наврнатите 15-тина сантиметри снег, веќе се забележуваат и првите туристи. Слични се состојбите на планината Бистра, како и во Мавровско.